Со намалени приноси до 70% стартуваше жетвата на јачменот. Намалени приноси се очекуваат и кај левното жито. Лани се жнеја и по 4,5 тони од хектар, годинашнава реколта ќе биде преполовина. Загуби во приносите ќе има и до 50%, се проценките од терен. Апсолутно ќе бидат намалени по прорачуните што ги праве Министерството, тоа се околу дека ќе бидат просечните приноси од 2-2,5 тона. Јас мислам дека нема, дека ќе бидат од 1500 до 2000 килограми просек, а кај јачмено сигурно нема да достигне ни 2000 килограми. 50% помалку приноси. 50% ќе имат намалени приноси. Штета тоа ние никој не го сакаме, тоа е резултат на климатските промени. Жетварите почнаа со пресметките. Со очекуваните приноси не може да ги покријат основните трошоци. Ништо и они, нема исто како јачмено, исто и они. Нема ништо. Не може да се собереме само семето, а трошковете нема ништо. Пченицата ја имам тука имам пченица исто може да даде 100 кила, 150 кила исто подека. Исто и она каса исто. Далеко тие просечни приноси што ги имавме. Па немам ве. Лани имавме добра. Да, имаше. Јас вчераш надаве баш дома во екипа, таму што се природниците, мислам, подобро што ви викам влажна култура, имаше 100-150 кила, ама тоа многу квалитетна земјата ги држи влага, такво е месото. Мучурижите, знаеш таквото. И не е многу 150 кила да мислам по декар. Цената по која ќе се откупува пченицата се уште не е утврдена. Производителите бараат 12 денари, мелничарите им даваат од 8 до 9 денари за килограм. Од Асоцијацијата на земјоделци покрена иницијатива да се прогласи елементарна непогода за житариците. Земјоделците да се обештетат со 30.000 денари по хектар. Ќе предложат и разликата во откупната цена од она што ја бараат и што милничарите им ја нудат, за да ја откупат пченицата, да ја надомести владата.